и доаѓаме овдека до една мала бина и тука стоиме мирно 2-3 минути додека германската и македонската химна се интонираат. Има тука воен оркестар кој ги интонира химните и имаме гарда. А на кој јазик зборувате тогаш? Со Штајнмајер на англиски, он зборува одличен англиски. Ја не можам да зборам германски. Штајнмајер ми остави впечаток многу добар, што он е повозрасен човек. Што има една интересна приказна за него што ја слушав, мислам точна е. А неговата сопруга била болна. И имала потреба од бубрек. Тој пред 10-тина години и го дава и дава еден од своите бубрези кој го трансплантираат на неговата сопруга со операција. Замислиш, он останува со еден бубрек, ама до овозможи неговата сопруга да живее. Тоа е неверојатно, неверојатен пример на солидарност, на љубов, на почитување. Браво. Затоа го почитувам уште повеќе.